Па сите опции се, и преку директни субвенции од страна на владата и привремено управување на одредени дистрибутивни компании кои не ја вршат својата работа и секако дека ние нема да оставиме да се уценува, значи, услугата како јавен интерес што се дава, а што е топлинската енергија. Имаше предлог и од дел од енергетски експерти, меѓутоа и мислам дека и од опозицијата во однос за национализација на топлинските компании. Во делот на национализација тоа се проверува дали е можно согласно постоечките закони и правила во нашата држава. Јас кажав и претходно, сите опции се отворени, а јас сум убеден дека ќе најдеме решение да имаме во континуитет снабдување со топлинска енергија на сите потрошувачи кои ја користат оваа енергија. Значи, размислувате и во таа насока, во игра и тоа сценарио? Значи, наша должност е да обезбедиме за граѓаните сигурно снабдување со топлинска енергија и секако дека такво решение ќе најдеме.